Дали Вашингтон го направи клучниот дипломатски притисок врз Париз за последниот скептичен лидер во Европската унија Макрон да дозволи Македонија да добие датум за почеток на преговори. Стејт департментот синоќа објави соопштение дека првиот човек на американската дипломатија, државниот секретар Майк Помпео, разговарал со неговиот француски колега Жан-Ив Ледриан со единствена цел да побара од Франција да не го блокира пристапувањето на Македонија во НАТО и Европската унија. Државниот секретар Помпео побара од францускиот министер за надворешни работи Ледриан да ја поддржи поканата од НАТО за приклучување на Македонија, како и отворање на пристапните преговори за членство во Европската унија по потпишувањето на договорот за името меѓу Грција и Македонија, се наведува во сопштенијето објавено на веб страницата на Стејт департментот. Поправичната петорка од Европската унија која стоеше зад така наречениот non-paper на позиција против преговори за нови членки, остана само уште Франција, откако најпрво Луксембург, Данска и Белгија отстапија, а пред неколку дена и Холандија која стрикно не поддржува датум за Албанија, но се чини дека не би се противела да го добие Македонија, особено ако Франција се премисли. Премиерот Заев во петокот рече дека очекува и Макрон да ја свати важноста на моментот предизвикан од договорот со Грција. Можат паралелно да се прават реформите во Европската унија додека Македонија преговара за членство. Поглавјата и преговорите ќе одат со години. Паралелно може навистина да се унапредува Европа. Македонија може да помогне толку колку што е тоа возможно, а паралелно да ги тера преговарачките процеси. Јас верувам дека и ќе омекне срцето на председателот Макрон. Македонија од 2009 година доби повеќе препораки за старт на преговорите, но секогаш пречка беше нерешениот спор за името. Сега откако договорот се потпише и ратификува, тоа веќе нема да биде проблем. Шефот на грчката дипломатија Коцијас денеска ќе ги потпише, а утре ќе ги испрати писмата до Европската унија и НАТО, во кои ќе информира дека Грција нема да се противи за европската и евроатланската интеграција на Македонија, што е исполнување на низиниот дел од обврските од договорот за решавањето на спорот. Дали ова ќе биде доволно Македонија конечно да добие почеток на преговори, ќе биде појасно утре и утре, кога се состануваат министрите за надворешни на земјите членки, но дефинитивната одлука ќе донесат шефовите на држави и влади на самитот во четврток и петок.